Во земјоделието наследивме вистинска катаклизма и последици кои се чувствуваат сѐ уште, но за две години оваа влада исплати 15 милијарди денари, изјави премиерот Христијан Мицкоски, потсетувајќи што владата превзела од претходната власт на коалицијата СДСМ и ДУИ. Неисплатени плати во АД Водостопанство, три плати не беа исплатени на работниците, сега тоа оди месец за месец. Со самото тоа и придонеси. Акумулациите беа претворени во мучуришта, буквално, вклучително и тука во Кавадарци, Тиквешкото езеро. Конкретно лозарите среќа беше да добијат вода за наводнување на посевите. Неколку плати неисплатени во Национални шуми и долгови кон земјоделците по основ на директни плаќања од 2020-та, 21-ва. Сега веќе ги завршуваме, со ребалансот ќе се доисплатат и за полјоделците и за млекарите од 2025-та. И веќе е почнат циклусот на пријавување за субвенции за директни плаќања во 2026 година. До сега се повеќе од 15 милијарди денари за две години исплатени директни субвенции кон земјоделците. Имаме зголемување на производството и намалување на дефицитот кога станува збор на увоз-извоз на земјоделски производи.